Македонски медиа сервис mms.mk. Моја општина. Месте служувалки прашуваа, седуцирано и одговараа на прашања. Интересно, разиграно и весело беше во дворот на седиштето на Општина Карпинци. Учениците кои беа дел од инфоденовите уживаа во настанот, кој што на еден начин беше за окружување на викенд активностите, кои исто така анимираа голем број на деца. Сите овие активности се дел од проектот кој Општина Карпинци го спроведува заедно со Општина Дупница, Република Бугарија. Децата уживаа и шетаа по локалитетот Баргала. Пожарникари од територијалната противпожарна единица изведоа показна вежба. Презентација има и волонтери од Црвениот крст, а се реализираа и едукативни игри. Последните три дена многу бавно се споминаваме, запознав многу други деца. Многу бавни игри играме, ново знаење имам сега. За повеќе за пожар работи научивме. Да, научивме како да се справиме со пожарот и кој број да повикаме, како да спасиме човек ако има потреба. Вероника ја доби првата награда на конкурсот за есеј кој што беше распишан на тема Бледа сина точка. Денеска научиме по правило прашуваме ги медиите, градоначалникот и други, шо е нивната функција. Научиме дека градоначалникот се грижи за општината, дека медиите се тука да ни известат што се дешава. Добро играме игри што ни кажуваат. Служувалки служуваме за како да се пазиме од оваа опасност. Превенција и совладување на последиците од природни непогоди предизвикани од човечка негрижа е проектот кој што заеднички го реализира Општина Карпинци и Општина Дупница од Република Бугарија. Проектот е кофинансиран од Европската Унија преку Интерек и по програмата за прекогранична соработка меѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија, а Општина Карпинци го спроведува во партнерство со фондацијата 12-ти стол од Благоевград. Опфати многу активности кои што значеа подобрување, односно зголемување на свесноста на граѓаните во однос на непогодите природни и предизвикани од човекот, правување со истите. Исто така подразбираше и истражување и мапирање, односно тоа се два документи кои што се многу значајни за да се утврди кои се ризичните области, односно да се направи мапирање и едно анкетирање кое што беше за да се истражи нивото на знаења на граѓаните за справување со непогоди со фокус на пожарите. Врз основа на тие беа направени, односно дизајнирани и обуки од кои што се одржаа две. Едната беше за деца, а втората беше за представници од ранливи категории. Истите беа прилично успешни и одлично посетени со одлични коментари од учесниците. Додека дополнително направивме и ова моментално што се случува викендов, овие активности ги користиме, изработивме и едукативни игри како служувалки, борд игри, картички за меморија и слично, кои што сакаме да ги искористиме како начин да се подига свесноста, нели секогаш кога ќе прочитаме, да се сетиме дека треба да внимаваме. Во рамки на инфоденовите имавме и настана кој што ги доделивме и сертификатите за најдобрите писатели на есеи, односно автори кои што беа деца од Општина Карпинци. Целта на самите есеи беше да се подигне свесноста за индивидуалната одговорност, односно на секој поединец кон нашата околина, животна средина и планетата Земја воопшто. Во рамките на проектот предвидено е креирање на веб платформа со едукативен информативен карактер, преку кој ќе се мотивираат младите од прекограничниот регион да се вклучат во иницијативи за заштита на животната средина. За реализирање на целиот проект обезбедени се околу 100.000 евра.